Беше тоа на 10 октомври 1906 година, кога три години по загинувањето на Гоце, војводите Михаил Чаков и таската Серски една ноќ одат тајно во селото Баница и ги откопуваат коските на Делчев. Ги потопуваат во шпиритус, ги стават во сандак и ги положуваат кај олтарот на црквата во село Баница и го задолжуваат клисарот Никола да ги чува истите. Во 1910 година, на 10 октомври, во Прилеп, е роден Димитар Димче Стојанов Мире, професор по историја, учесник во Народно-ослободителната војна на Македонија и делегат на првото заседание на АСНОМ. На второто заседание на АСНОМ е избран за член на Президиумот на АСНОМ и повереник за просвета на Македонија. Потоа беше министер за просвета на Народна република Македонија, председател на Народното собрание на Народна република Македонија од 1951 до 1955 година и директор на архивот на Македонија од 1960 до 1978 година. Еден е од основоположниците на архивската служба во Македонија. Умре во Скопје на 4 септември 1991 година. Беше тоа на 10 октомври 1912 година, кога кај селото Орашац, селската милиција ги нападнала позициите на турската тешка артилерија и запленила повеќе орудија. Потоа пристигнала четата на војводата Крсто Лазаров, па во содејство ги нападнале турските сили и на тој начин дале силен придонес во брзото пробивање на српската војска. Во Скопскиот округ дествувале четите со кои раководел Тодор Александров. Во реоните на Штипи и на Кочани четите ги предводеле војводите Ефрем Чучков, Симеон Ѓоргиев, Ровчанов и други. Во Солунскиот реон најголемата чета ја имал војводата Ичко Димитров. Се појавили и други партизански водови и чети на ВМРО, на кои им се приклучувале местните селски чети. На 10 октомври 1919 година, за време на Балканските и Првата светска војна, селото Баница трипати е запалено, а еднаш е палена и црквата, но олтарот и сандакот со моштите на Гоце останале неоштетени. За да ги зачува коските, Михаил Чаков повторно оди во селото, ги зема моштите и ги пренесува тајно во куќата во која живее, каде во подрумот ги чува 4 години. Во 1923 година, ковчегот со посмртните останки на Гоце по 4 години е изнесен од куќата на Чаков и однесен да се чува во просториите на Илинденската организација во Софија. Беше тоа на 10 октомври 1944 година, кога во селото Жегљане, Кумановско, е формирана Кумановската дивизија во чиј состав легоа 16-та, 17-та и 18-та Македонско народно-ослободителна бригада. Имаше околу 5500 борци. На 10 октомври 1944 година ослободено е Богданци. Беше тоа на 10 октомври 1946 година, кога во Скопје во црквата Свети Спас, со сите државни почести и пред повеќе од 1000 граѓани од цела Македонија, беа положени моштите на истакнатиот македонски револуционер и идеолог Гоце Делчев, кој два дена порано македонската делегација ги донесе од Софија. На 10 октомври 1953 година починал Антон Лазов Јанев Ќосето, македонски револуционер, деец над Моро и в Моро, познат како Андон Ќосето или Андон Велешанесот, од 1896 година бил борец во четите на Михаил Попето, Јане Сандански, Христо Чернопеев и други, а потоа формирал и своја чета. Во 1897 година учествувал во пленувањето на струмичкиот Назлин Беј, а потоа во 1901 година на мисионерката Мистон, како и во Илинденското востание во 1903. Беше тоа на 10 октомври 1967 година, кога во Скопје, на свечената седница на Собранието на Социјалистичка Република Македонија, е извршено свечено отворање на Македонската академија на науките и уметностите.
Беше тоа на 10 октомври 1996 година, кога е пуштен во сообраќај автопатот Тетово-Гостивар во должина од 20 километри. Беше тоа на 10 октомври 1999 година, кога митрополитот Злетовско-Струмички и Брегалнички Стефан беше устоличен во Охрид како пети поглавар на Македонската православна црква. Световното име му е Стојан Велјановски, роден во Добрушево, Битолско, 1955. За митрополит беше хиротонисан во 1986 година.